Голем број верници денеска го посетија храмот Свети Никола во Штип. Посакаа здравје, среќа, многу берекет во пресрет на големиот христијански празник Велигден. Црквите, храмовите и манастирите ги отворија вратите за верниците. Се служеа царските часови посветени на погребението Христово и неговото страдање, а се положи плаштеницата на кувуклијата. Денеска, според кажување на предците, и небото и земјата плачат и тагуваат заради неправедното убивање и распнување на нашиот Спасител. Граѓаните во Штип ги посетија градската црква Свети Никола, како и црквите во Ново Село и населба Сењак. Сите со исти пораки и желби за здравје и мир. Пораките се ќерка здравје Господ да дава. Прво и прво на сите здравје, среќа. Младите да бидат живи, здрави, среќни и старите со нив барабар. Господ нека не чува од болки, од неволји и од проблеми. Тоа е богатството. Бог да ни биде на сите на помош. Нека не чува и мир меѓу народот. Љубов, среќа, сѐ убаво да биде. Те тоа сакам. Ништо друго. Радост на овај празник, радост, многу убаво ми е. Да си го славиме секоја година. Те тоа. За здравје, за среќа. И на сите нека дава Господ здравје, на сите, па и на нашите деца. И на вас, и на сите. Вие се многу убави празници и да си ги дочекаме секогаш со убаво, весело и здрави. Во 23 часот и 30 минути ќе почне полуноќница со биење на камбаните и објавување на Воскресението Христово. Се читаат каноните и потоа се излегува надвор, се врти три пати околу светиот храм и на полноќ се чита Евангелието, се пее Христос воскресна и се објавува Воскресението Христово. Во недела се слави големиот христијански празник Велигден. Православниот канон за Велики петок предвидува строг пост со вода, а многу верници на тој ден не пијат ниту јадат до зајди сонце.